23-годишен возач на БМВ изгубил контрола над воланот и удрил во бетонски ѕид. Несреќата се случила синоќа околу 23 часот на влезот на Кочани на крстосницата Теодосие Пауновски во близина на фабриката Руен. Со повреди се здобиле четворицата сопатници, од кои двајца 19-годишни, другите по 20, односно 21 година. Потешко била повредена сопатничката, која поради сериозноста на повредите е транспортирана во Клиничкиот центар во Скопје. Останатите се задржани на лекување во Кочанската болница. Истрагата на полицијата треба да ги утврди причините за несреќата. Истражувањата покажуваат дека возачите почетници до 25 години спаѓаат во групата на ризични возачи. Возач почетник да учествува во сообраќајна незгода, ризикот е три до четири пати поголем во однос на останатата категорија, значи на возачи. Генерално ризикот кај овие учесници произлегува пред се од неискуството, понатаму желбата за докажување на пред своето друштво, понатаму правење, склони се кон правење на почетнички грешки и така натаму. Пред се, самите возачи во почетните години, значи, на управување со моторното возило, значи, тие не се свесни кои се ризиците, односно предизвиците со кои се соочуваат при управувањето со моторно возило. Вчера сообраќајна несреќа е регистрирана и во Штипско, на седмиот километар на патот Штип Радовиш, во која учествувале товарно моторно возило и трактор со приколица. Тракторот се преврател на кров, за среќа возачот поминал со лесни повреди.